Медиумите, како што знаете, од почетокот на техничката влада, заедно со директорот Сашо Тасевски, сме во обиколка на сите СВР, ОВР и РЦ. Денеска сме заедно со директорот во посета на ОВР Ресен, каде што од раководството сме информирани за резултатите и постигнувањата во овие два месеци и во изминатата 2023 година. Од бројките кои ни беа презентирани, можеме да кажеме дека се на рамниште на целата држава, дека имаат одлични резултати и граѓаните се безбедни на оваа територија. Исто така, имаат и одлични резултати по поставување по акцијата Гора и акцијата Хидра. Бидејќи ова е транзитно подрачје, имаме и такви криминални дејанија кои се одлично завршени од страна на раководството на ОВР Ресен. Исто така, позади нас е објектот кој во минатото беше реконструиран и спаѓа во овие објекти од 80 бројка, а на територија на СВР Ресен скоро сите објекти се реконструирани. Зборам на територија на СВР Битола. Исто така, од раководството сум информиран дека и потполнетоста и возниот парк се во завидна состојба, така да што и тука немаме проблеми. По завршување на средбата со раководството на ОВР Ресен ги посетив управните служби, каде што од вработените бев информиран дека имаат одлични услови за работа и немаат поголеми гужви, се се одвива тековно и во нормални услови. Исто така би сакал да информирам и македонската јавност дека денеска пристигаат нови 400.000 образци за лични карти, со што уште еднаш се потврдува тезата дека немаме саботажа и немаме никакви скриени намери некого да бојкотираме во работата, туку се се одвива тековно. Исто така сум информиран од управните служби на ниво на државата дека сепак се уште од страна на кабинетот на министерот не е решен проблемот со одобрување на лични документи и бројката веќе стига над 50.000, што во текот на денешниот ден ќе упатам и писмо за состанок заедно со раководството на управните служби и министерот Тошовски да го надминеме овој проблем. Ви благодарам.